Како сте, другари? Добре дојдовте во долго, можеби предолго очекуваното видео, кое што ја реков дека ќе го направам за 1000 сабскрајбери, нели? А више имаме 1400, скоро. Можеби додека го едитирам видео веќе ќе имам 1400. А специјално за 1000 сабскрајбери, Q&A, јеј, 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 јеј! И сеа не иќам да го тупам толку многу со интрово, затоа што доволно го отупев со одложувањево, така што идеме директно на прашањата. Прво прашање, Кирил Блинџов, така, Блинџов, Блинџов. Зошто почна да снимаш и која ти е целта? Е, сега ќе ти ги вратам парите, сега. Второ прашање, Бојан Петревски. Што би направил ако видиш... Ќе го прочитам бројов, па што сака нека биде. 10 кватрилиони субс на каналот. Поздрав тебе, најдобар си, продолжи со твитовите, многу ти се јаки. Ти си најдобар. Што би направил? Дахокс ТМ. Како си ја гледаш иднината со YouTube? Филип Китановски, да си мавниш јајце од глава и позмеу клип. Поздрав, Филип. Тоа е тоа, мислам дека више при крај готово е, готово е јајцето. Тоа е тоа за овој рецепт денешен. Абе, Иван, Е. абе, тука у прашањево вика да си удриш јајце од глава, а не да спржиш јајце. Да, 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 да. Иос Годз. Снимај некое клипче со Биби, Бено, Тарик, јас, ако може, имаш најголема поддршка од мене и од моите другари. Гледаме и мило ми е што познавам ваква личност. Поздрав и до вас и важи, веќе снимаме, ајде. Ајде сега и вие да ми поставите некои прашања. Земи јајце и мавни си во ѕидот. Во ѕидов? Ѕвони на ова ѕвончето. Не, на некој друго од комши. Да, од комши. Да ѕвонам и да бегам, а? Да. Еј, ѕвонам и бегам, готово. Да, може? Бегам, да. Пушти се вака и лизгај се по ледот. Не знам дали ќе се лизга. Ќе се лизга, сега се лизгавме. Ако се утепам, вие сте криви. Ајде. Три, четири. Зошто сакаш да снимаш на YouTube? Сакам да снимам на YouTube затоа што вие сакате ја да снимам на YouTube. Колку пари правиш на YouTube? Ич. Знаеш, све е од љубов. Дали имаш девојка? Имам девојка. Ја знаете девојка ми. Оваа на сликичкава е девојка ми. Џони Јовановски. Дали гледаш аниме? Bitch, please. Јас правам аниме. Клупата у парк. Дали ќе правиш уште daily vlogs и слично и дали може да ги наброиш членовите на Скопје Кру? Поздрав, најјак, love from your другари. Поздрав и до тебе, Клупата у парк. И да, да, ќе правам daily vlogs. Членовите на Скопје Кру се јас, Иван Ајнштајн, Стритер, Скитер и Ангело Beats and Music. Дали ти треба некој бит за интро, а, брат? Па дај нешто, ајде, ќе се најде. Боби Битбокс. Кој е овој? Кратко клипче со мене. Се слушаме ли? Макаров, напрај оган. Рујовиќ Мирела. Најјак си, поздрав и до тебе, Мирела. Фрли го телефонот од прозорец. Ама јас моментално, затоа што немам микрофон, јас снимам, гласот го снимам на телефон, така што ако го фрлам телефонот од прозорец, најверојатно ништо повеќе нема да се слушам. Rebellion Arts. Можеш да патуваш во иднината? Проблем ли е? Матеј Пешев. Како едитираш и со кое програмче? Продолжи така, поздрав. Поздрав и до тебе, Матеј. Едитирам со Vegas Pro 13 вака. Едитирам со Vegas Pro 13 вака. Едитирам со Vegas Pro 13 вака. Твака. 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 Многу ми е драго што некој ми постави прашање и на Twitter у direct message. Поздрав до тебе, ранетиот гејмер, aka Велков Стефан. Дали портокалот се вика портокал бидејќи е портокалова боја или портокаловата боја се вика портокалова бидејќи портокалот е портокалова боја? Игор Мастев. Кој ќе победи во тепачка GP versus David Black versus Bobby Beatbox? Абе, абе, ало, не се тепајте, ало, еј, еј, абе, бега, остави, не се тепајте! Зашто се тепат? Даниел Радески, еве ти предизвик. Пошто знам дека у собата имаш пикадо, удри една поголема чаша пиво на екс и одма после пробај од три пати барем еднаш да го погодиш центарот. Ајде бе! Ајде! Ајде! Океј, значи што правиме сега? Прва работа го чистиме пикадово, затоа што пикадово го немам допрено, брат, со години. Се гледа. Прва Се гледа. Таму нема да се гледа, али моментално ќе мора да... Ти тука, Мирен. Дај ми тоалетна. Одвратно е. Брат, ова ти треба некој, не знам, сунгер или нешто. Брат, ова ми треба да си платам. На хемиско, да. Добре, колку толку пајжинки бе, само да ги... Е, савара, како е? Гада! А колку стрелки треба да имам? Три. Три? Три се фрлаат до тем пикадо. А иначе, брат, пикадово е толку неквалитетно што нема шанси центарот да се погоди, пошто е тврд, другите места се таман. Е, сега се вади. Ама ќе видиш. Ајде бе, шо е, мате, ко да сум ја па чист па више. Е. Едино пиво што го најдов во фрижидер беше изветрен Златен тап и се надевам дека ова ќе се важи како... Кога знаеш дека треба да го снимаш, зашто не си купил пиво? Затоа што ти што не ми донесе пиво. Ти кажа ли дека Зашто ми дај пиво, брат, башка пиво? Е, глупости, кажа, не ми дај ракија нешто да пијам. Не, еј, ова се важи како млеко, значи не пијте пиво. Не, а, да пијат пиво така. Да, брат, секој треба да пие. Брат, идеал шипка е ова, што сакаш? Ти е идеална шипка, најдобрата шипка што постои. Брат, има и траги од млеко чашава, дури види колку е гадна, не знам кај ја најдов. Еј, ова е мало поише. Е, ја мислев дека е ова помалце. Ја знаеш дека не знам на екс да пијам, башка што ова изветрено и гадно, бе, нема, бе, не сум јаден од сабајле. Кој ти е, бе? Дај ми да јадам нешто. Ајде, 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 пи, ајде. Идеме. Ајде. А, чекај, три стрелки да земам. Така. Боди се. Боди се. Пред зидот ќе го истепам. Значи никад не го мавам пикадо во внатре додека сум. Значи поблиску не можеш до пикадото, што сакаш. Тоа не е на екс, бе, брат. Брат, одвратно е пиво, знаеш ли колку е стоено? А! Верувам, ајде. Живи се, пробај, малце, малце, малце само, не, не, нема, врати ми го ако сакаш, плукни го внутра. Бе, одвратно е пивово. Само. Ајде. Ама ти удри го, бе, ајде, затни нос да те ебам. Океј. Сега ќе го исецкам тука видеото, да се мисли дека на екс сум го испил. Не го исецкав видеото, стварно го испив на екс. Два. Брат, дај ми шест обиди, дај ми шест. Не, не, не. Брато, шест стрелки ќе го О, ајде уште три. Ама не, брат, тоа се важи. Зеленото, у зеленото. Ама се важи, ама да центар си е центар. Не е тоа. Има центар, ти да ги бараш стрелки е позади. Брат, последна. Брат, го погоди. Ај, добро, ајде. Погоди, се важи. А! Ужасно е пивово. Не пијте изветрено пиво и не го легнувајте пивото во фрижидер никогаш. Мамо, прекини да ми го легнуваш пивото во фрижидер. Боле кажи тато не ми го. Не, не, мама го легнува, мама, тато знае дека не треба пивото да се легнува. Идеме наредно прашање. Стефан Хаде. Ако 2 плюс 2 е еднакво на 4, тогаш колку е 4 на квадрат помножено со 45 минус 255 963 помножено со 10 милиони, валјда, чекај. Да, 10 милиони. 10 милиони минус квадратен корен од 49 запирка минус две третини, ова, добро, помножено со минус 12. PS, ако нема веза задачава, не сум крив. Како бе нема веза, сега ќе ти ја решам, прати. Значи, сега вака имаш. 2 плюс 2 е еднакво на 4. Пред се, ова ти е неточно, зашто ти го кажуваш као факт, а тоа не е факт, тоа е само аргумент. Ти мислиш дека 2 плюс 2 е еднакво на 4. Ја не мислам дека 2 плюс 2 е еднакво на 4, но доколку 2 плюс 2 е навистина еднакво на 4, во тој случај се работи за нашата класична математика. Имаме задача 2 ла б 4 на квадрат помножено со 255963 помножено со 1 со 1, 2, 3, 7 нули минус квадратен корен од 49 по минус две третини, а не, ова е запирка. Запирка две третини, па ова малце невозможно, ама добро. Добро. Помножено со минус 12. Значи идеме од почеток. 4 на квадрат 16 помножено со овој по овој број дава овој број и уште 7 нули. Минус. А, вака се, ова затоа што не може да биде децимала, у никој случај не може да биде у никој случај не може да биде децимала, затоа што ако навистина ова го пресметаме, тоа ќе искочи минус 0,66666 и ќе биде многу демонско. И токму затоа ќе направиме ние квадратен корен од 49 запирка демони, демони, помножено со минус 12. До кај стигнавме? Имаме 16 по овоа, што ќе ни искочи овој број, минус квадратен корен од 49 запирка демон, еднакво на точно 7. Зошто е тоа исто како и 49? Затоа што сите сме ние демони и без разлика дали 49 ќе биде запирка демон или без запирка демон, он секако е демон и затоа ќе се искочи ова 7 помножено со минус 12. И сега до кај стигнавме? Овој истиов број, а, ме мрзи да го препишам, овој истиов број минус 7 по минус 12 ти е минус 84, минус по минус е плус, така што ќе биде овој број плус 84, што ќе даде уствари 409540802340584. Решението на задачата. Бијач! Z-Tonix Ops. Како ти одеше почетокот на YouTube? Поздрав во видео, најдобар си, поздрав и до тебе, Z. Почетокот на YouTube ми одеше. Е, на почетокот тешко одеше. DM6. Вау, ова со фановиве, другари, ме изненади многу, ама позитивно, ова не го очекував. Ти покажа колку си поразличен од другите, дека ова не го правиш за слава, сабскрајбери и друго. Најдобар си, оти си поразличен од другите. За Q&A какви прашања сакаш, мислам посериозни, откачени, повеќе предизвици, пиши, сакам да ти поставам прашање. Оти си ми омилениот јутубер во Македонија и поразличен од другите, многу пишувам, а многу пишуваш, ама фала ти за исцрпниот коментар и конечно прашањето колкав ти е. Не, не мислев на тоа долу на столот на кој седиш, мислев. Знаеш дека ја не седам на стол, туку седам токму на оваа клупа. Давид Ристов, ако гледаш фудбал, за кој тим навиваш? Не знам, за кој што навиваш ти, за тој навивам јас, еве. Пошто не гледам фудбал, за истиот тим навиваме. Предизвик: во една голема лажица стави лут кечап или сос и да пробаш да издржиш една минута. Сос? Сос, зашто си ми лут? Сос, не ми се лути. Лут ли си? Одговори ми дали си лут. Ако си лут, треба да те јадам. Океј, чим не ми зборуваш, сигурно си лут. Те молам, не ми биди лут. Те молам. А! Бобо, да ти се серал! Што? Не успеам ти одров со брат. Немој да ми се лутиш више. We don't talk anymore. Петар Георгиевски, валјда лошо сум го сликал ова дека е од чет. Фудбал, кошарка, за твојот клуб навивам, пошто не сум многу по спортовите, а колку многу ги сакаш ВМРО? Ти си наша судбина. Што мислиш за твојата популарност на социјалните мрежи? Види, ја не сум популарен. Популарна е Ина многу фина. Не сум ја од таа елита на луѓе, разбираш. Алберт Морген, дали сакаш некоја женска да ти тверка? Поз, најдобар си, иначе рече ретардирани прашања, па се надам дека не се лутиш, само работа дека се лутам. Поздрав и до тебе, Алберт. Женска да ми тверка? Па. Стивен Митевски, кој те инспирираше да почнеш на YouTube? Поз. Поздрав и до тебе, Стивен. Види, ја кога почнав на YouTube, буквално немав појма дека постои некаков YouTube комјунити, али Даки некако ме натера, ме лажеше дека се правеле пари преку YouTube и така почнав на YouTube да си ги ставам видеата што ги правев. Андреј Костоски, омилена песна што си ја напишал, поз, најак си. Не знам дали имам омилена, али има една што многу ми се допаѓа, што не ми е објавена. Еве кратко превју од песната, да знаете што да очекувате од мене. Вдиши, наполни мозок и пуќа замижи, опушти душа и заборави грижи. Се што е лошо ќе помине, знам, знам. Дали е добро? Кажи, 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 кажи. Кажи. Бојан Петровски БП. Дали си играл некои игри? By the way, најдобар си, чекаме Битола. Пици специ, дали ќе снимаш игри? Поздрав, брато. Најсмешни вицови. Дали планираш геймплеј на каналот? Најси. Мартин Хекс, ќе снимаш геймплеј, ако снимаш, снимај Дота, иначе најболи си. Дали ќе снимаш некои игри? Те чекаме Битола. Икс Амброз, честито 1K subs, прашање до тебе, дали планираш во иднина кога ќе имаш повеќе време да почнеш некој серијал од некоја игра? Конечно некој човек што ме разбира, највеќе заради тебе и за останатите, да, ќе почнам да снимам некој серијал од некоја игра. Најверојатно ќе биде некоја игра на телефон. Ама ќе снимам игра. Благоја Китановски, што мислиш да снимаш во иднина? Поз. Поз до тебе, Благоја. А, види, ја да мислев, многу поарно ќе беше. Рајт ст куфе. Прашање за Q&A. Ти си излажа дека се правело овде во Македонија многу пари од YouTube? Па не многу, ама се излажа дека се правело. За предизвик, ако можеш, собери другари, другарки и направи менеки м челендж. Поз. Поздрав до тебе, Рајт. Немам другари, јас со кого да правам менеки челендж за тоа? Sent flowers, but you said you didn't receive. But you said you didn't need them. That girl is a real crowd please. Small world. Брат, знам, знам, значи имаш икс ти е тука, икс на квадрат ако ти е ова 4, а ипсилон? Ќе го најдеме според иксот, сега ќе ти кажам. Јапстер, дали мислиш дека YouTube може да биде твојата daily job или онака трошење време без врска? Поздрав и до тебе, Јапстер или Џепстер. Види, дај Боже да биде. Green Out Легијата. Рапер и јутубер, а? Добро е. Предизвик, изрецитирај го делот на Тони од Факала Виста. Човек, песнава ја немам слушано можеби од 2007-ма. Така што ќе го отворам текстот и ќе пробам да... Тоа. Ако згрешам, ќе кропнам. Не почињам од поново. Пази, влегувам, одлепувам, еве завлекувам. И од нигде римите не ги виде, нека те биде од сите засекувам. Хетерите нека ме мразат, раперите нека ми кажат, Џеки стилот за курве лажат, па за да може да го крадат, стоп. Мора да успорам за да ме сватиш, еве вака, така, натака. Фаќам ритам како сакаш, како пукаме така, Скопјево се тресе, земјата сече, бесен ритам тече, пеше, дали го правиме да се влече пак. Не знам кој пат гргават си рада, доброто ово што во свет. Сакам пак и пак и пак, а така, знак и пак, а така, вака, таки, тики, так, одеднаш крај. Сатот не чука, на срцето инфаркт. Буни во гаки, али во саки нема такви играчи. Но типот плати, жалам, ништо не ми значи. Твојот накид, жени, коли, пари, тоа е се кул, но кој кур? Американски сон, не фала, јас сум олд скул. Стриктно чисто хип-хоп, друго ништо, како што читам од срце, пишувам исто на листот, исто запад кој ги ебе. Сум лик од Скопје север, еве сум овде. На твој терен и пак си посерен ко деген. Веќе сум горе, ете ме онде, види ме добре, дојде тука. Се рока фристајл, кој што коле, види ги, тука има грешка у текстот. Спасувај се кој може ова, се рими или шурикени, не знам што се. Фото пуно со трикови, рикови, види ги ти на пликови, ликови, како на бините римите прават длабоки бликови, трикови, како на клипови VN1. Во Токио Тони Сан, во Кина Јинг Јанг, борба Џингис Кан. О, сум те засекол, извини, како си, многу ни сечам, еве ти јапонски. Араси хеј, тајпа, да не мериона ме, сара, ти кажав дека си пресечен на пола, сајонара. Ова ми беше најтешкиот предизвик од сите. Така да знаеш. Идеме дале. Спорт Сквад. Дали би сакал да снимаш со мене, иако си едно 99999 го, не ги читам више броевиве, ама дај пишувајте ми бројки со зборови, не знам да читам бројки. Години поголем од мене, by the way, позме. Поздрав до тебе, Спорт Сквад. И да, би снимал, со секој би снимал. Мојата љубов кон вас нема старосни граници. Дионатик. Топ видео, целосна поддршка имаш од мене, брату, фала ти, Дио, поздрав и од тебе. Иначе прашањето гласи: кое ти е омилено јадење и зошто, брат? Само така продолжи, респект од Дио. Омилено јадење? Нудли, пошто се прават за 16 секунди и се вкусни, многу се вкусни. Јес, да јадам. Ова е жешко. Реа Докс. Кој ти е омилен јутубер кој го следиш? Еден од подобрите во Македонија си, се надевам за брзо време ќе стигнеш 10.000 и повеќе претплатници, остани поздравен. Поздрав и до тебе, Реа Докс. А иначе омилен јутубер, види, ја од самиот почеток, буквално од кога почна човекот, го следам, тоа е Нига Хига и ми е многу, многу криво што у последно време многу ретко објавува видеа, али буквално мислам дека душата му ја препуштам на тој, таа смисла за хумор, на таа вештина за едитирање видеа и на све, она, на цела харизма што ја има, така да он ми е неприкосновен омилен јутубер. Димитар Блажески, кој ти е омилен рап пејач или група и слика од твоја најружна фризура? А омилен рап пејач ми е Иван Ајнштајн, група Скопје Кру, еве ти слика од моја најружна фризура. Ама не ја покажувај на никој, еј! Дечки, тука негде би бил крајот на ова Q&A. Стварно извинете за сите што не ги пронајдовте вашите прашања во ова Q&A. Некои затоа што подоцна ми пиша откако го направив целиот концепт на ова видео, така што најверојатно ќе ве има у наредното Q&A. Е, сега, тие што сакате да ве има и у наредното Q&A, повелете доле во коментари, поставете ми други прашања, предизвици. Поише сакам предизвици, искрено да ви кажам. Така што повелете и можеби ќе се најдете вие во наредното Q&A кое што ќе го правам. Исто така, фала ви на сите вас кои што ми оставивте и позитивни коментари. Фала ви стварно од се срце и за крај одвоив да го прочитам најпосветениот коментар кој што го добив. Влатко Јакимовски, а.к.а. Богатиот. Другари сме. Од секогаш сум го почитувал твоето дело. Закон си на сите социјални мрежи. Ама откако дознав дека си убиец, кога јадевме, малку фалеше да ми ја расипеш целата слика што ја имав веќе оформено за тебе. Среќа, се искупи на Твитер наградите со тоа што ти прв ја испочитува програмата кој што беше и да не навлагам у детаљи, си знаеш и самиот. Мојата почит спрема тебе е огромна и двојно поголема од претходно. Би ти пишал оплоди ме, ама не сакам да ја направам девојката љубоморна. Сакам, мој другар. Сакам и јас тебе. Ти благодарам. Дечки, тоа е тоа од ова видео. Ако ви се допадна, нели, стиснете си лајкче. Најверојатно ви се допадна. Се надевам цврсто. Следете ме на овие места. Сабскрајбнете ми на ова тука копчево. Се гледаме за брзо! Ба, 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 ба.